Благодарам, заменик председателке. Почитуван заменик министер за финансии господин Николче Јанкуловски, почитувана македонска јавност, почитувани медиуми и колеги. Го разгледуваме најзначајниот документ, кој всушност е крвната слика за економијата, а тоа е буџетот на државата, стратешки документ во кој се насликани приоритетите на граѓаните. Сите знаеме дека опоравувањето на економијата е најважната работа која влијае на животниот стандард, но за жал сведоци сме на фактот дека крвната слика на македонската економија во моментот кога оваа влада стапи на должност беше застрашувачка. Се соочивме со недостиг на пари за плати, пензии, субвенции и така натаму, кои ги имаше само на збор, без планирани, а уште помалку обезбедени средства за исплата. Поминавме години кога и небото не беше граница за висината на јавниот долг, а дното на буџетската дупка немаше крај. Токму од овие причини, со самото превземање на власта, започна процесот на стабилизирање на јавните финансии со усвојувањето на ребалансот за 2024 година, кој ја наметна потребата од буквално воена дисциплина при трошењето на народните пари. Инвестициите, инфраструктурните проекти, поддршката на приватниот сектор, како и транспарентноста и отчетноста во работата, кои веќе стана препознатливи и видливи во работењето на новата влада, ни даваат за право да бидеме оптимисти дека конечно економијата ќе живне и конечно ќе можеме да почнеме да говориме за економски раст. Спремноста за напорна работа кај сегашните министри е очигледна и очекуваме да се одглават сите проекти кои претходната власт ги заглави. Очекуваме реални инвестиции, а не трансфери кои завршуваа за исплата на плати. Во оваа насока, а имајќи предвид дека во изминатите денови се кажа најголем дел од бројките, главните цели на предлог буџетот и што се е предвидено со него за следната 2025 година, јас ќе се фокусирам само на делот кој што се однесува на растот и развојот на македонскиот туризам. Сакам да ја информирам јавноста дека во буџетот за 2025 година се предвидени 123 милиони 619 илјади денари за Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот, што значи дека туризмот добива 21 милион 262 илјади денари повеќе во однос на 2024 година или 350 илјади евра повеќе. Секако, средствата за туризам се уште не се доволни, но сепак зголемувањето на средствата е охрабрувачки правец кој е во интерес на целокупниот македонски туризам. Овде сакам да го појаснам фактот дека вкупниот износ на буџетски средства кај разделот на Министерството за економија и труд, кој е планиран да се реализира следната фискална година, е зголемен за 83,8% или во износ од 458 милиони денари повеќе за имплементирање на програми. При тоа, кај овој буџетски корисник има нова буџетска програма Трудово право, социјална заштита и вработување, за која се предвидени 421 милиони денари, кои треба да се распределат за развој на политики на домашен туризам за работници со ниски приходи. Владата мисли и на руралниот развој, односно развојот на руралниот туризам, па во подпрограмата 2А, финансиска поддршка на руралниот развој, се предвидени инвестиции за рурална инфраструктура и развој на руралниот туризам во износ од 150 милиони денари за 2025 година, 250 милиони денари за 2026 година и 350 милиони денари за 2027 година. Сведоци сме дека изминативе години од поимот туризам имавме само зборови кои буквално значеа ке туризам, тек тук по некое локално проектче кој никако не даваше надеж за било каков развој, истечени стратегии, поими кои власта на Социјалдемократскиот сојуз и ДУИ не успеа да ги дефинира или пак да ги измени и донесе законите кои стана неприменливи во пракса, ниту пак да го реализира долгогодишното ветување за промена на моделот за субвенционирање на странскиот организиран туристички промет.
Ако тука ја додадам авантурата наречена македонски патишта и инфраструктура, јасно е зошто на поимот раст на туризмот никако во изминативе години не можевме да го прилепиме и поимот развој на туризмот. Растот како економски и статистички показател не значи и развој на туризмот, бидејќи преку растот се согледуваат само квантитативните карактеристики, но не и квалитативните одлики на дестинацијата. Растот на туризмот сам по себе не значи и развој на туризмот, односно може да има раст во туризмот, но сепак да нема развој на туристичката дестинација. Токму тоа ни се случуваше, но власта на Социјалдемократскиот сојуз и ДУИ упорно избегнуваше да се дискутира отворено и ги дискутираше само бројките кои им одеа во прилог. Поради ваквото еднострано согледување на показателите и понатаму еднострано представување на состојбата со туризмот во Република Македонија, исто како и со платите, се добиваше впечаток кој секако е привиден дека туризмот во нашата држава е во континуиран развој, додека пак реалната состојба беше таква што Република Македонија остана на доста низок степен од туристичкиот развој. За среќа, имавме раст на бројот на туристи, но немавме развој на Македонија како туристичка дестинација, бидејќи развојот подразбира добра инфраструктура, поврзана земја, авиолинии, развиени и уредени општини. Токму она што оваа влада го прави. Денес, конечно, туризмот не е нешто што се случува стихино или по она народната кој дојде, дојде, туку денес развојот на туризмот се темели на мудри политики, макотрпна работа и визија за развој, затоа што веќе имаме влада чија стратешка цел е да го поддржува туризмот, а тоа најмногу се огледа во фактот што туризмот од ниво на одделение во рамките на Министерството за економија го поврзавме со Министерството за култура, затоа што македонскиот туризам се темели на историското културно наследство, природните убавини, планините и езерата. Владата во првите 100 дена се посвети на привлекување на патници, односно на работа за зголемување на бројот на туристи во Македонија. Она што го ветивме на крајот на месец август, само 2 месеци по преземањето на власта, стана реалност. Ги сменивме условите и критериумите за поддршка на авиопревозниците, што значи нови 200.000 патници во земјава, го зголемивме износот на субвенции и веќе говориме за нови дестинации, а Македонија е на солиден пат да стане препознатлива како атрактивна туристичка дестинација во светот. Програмата за субвенционирање се зголемува на 375 милиони денари, што е зголемување за 63 милиони денари. Ваквиот начин на работа значи можност за туристички развој, посебно во мојот Охрид, нов импут за развој на авиосообраќајот и што е најважно, многу нови можности за водење бизнис на сосема нови пазари, како и инвеститори кои би дошле во Македонија. Понатаму, радува и фактор што постигнавме договор со германски туроператор за носење на 35.000 туристи од Европа годишно и тоа надвор од сезона. Тоа значи дополнителни околу 30 милиони евра директни трошења во Македонија или заедно, ако тука го вкалкулираме и сместувањето и останатите трошоци, превозот и слично, можеме да дојдеме и до бројката од 50 милиони евра или поточно ние ќе имаме додадена вредност од само една туристичка агенција од 10 до 15% повеќе во споредба со затекнатата состојба. Да имате директна кеш ликвидност во економијата од околу 30 милиони или вкупно заедно со сместувачките капацитети со транспортот од 50 милиони годишно и да имате 140.000 нови ноќевања, тоа навистина значи успех.
Ни предстои изработка на национална стратегија за развој на туризмот, во која очекувам да се вклучат и свој придонес да дадат сите чинители на туризмот. Потребен е фокус и на алтернативните форми на туризам, а воедно и подобрување на инвестициите во инфраструктурата, особено во руралниот дел на нашата земја, се со цел да создадеме конкурентна туристичка дестинација. Земјава ќе мора да инвестира и посветено да работи за да се етаблира како дестинација со уникатен туристички бренд, што е од круцијално значење, но и основа за туристичка промоција. Во таа насока, иднината на македонскиот туризам е развојот на културниот туризам, транзитниот туризам, екотуризмот и промоција на одржливото и одговорно патување, како и заштитата на животната средина и културното наследство. Со оглед на фактот дека овие форми на туризам добиваат голема важност низ целиот свет, посветеноста на нашата земја во нивен развој, како и зачувување на нашите културни и природни богатства, ќе ја позиционира Македонија како барана дестинација за одговорно патување. Препознатлива и одржлива дестинација со јасна туристичка цел е добра појдовна точка за определување на визијата на која ќе се фокусираме час поскоро, за да создадеме конкурентна туристичка понуда надополнета со иновативни и креативни маркетинг активности, што секако ќе придонесе за квалитетен раст и развој на македонскиот туризам. Туризмот е потребен на секоја државна економија, а може би најмногу на македонската. Избираме да работиме за доброто на сите нас, а тоа најдобро е отсликано токму во овој буџет и јас на вистина, освен инаед, не гледам друга причина во овој буџет да не добие едногласна поддршка од сите пратеници. На крајот на денот, почитувани колеги, буџетот е најважното прашање за сите оние кои не гледаат отстрана и кои ни ја дадоа довербата да ја водиме Република Македонија. Ви благодарам.